Музејот Црнобел светет темата на изложените фотографии од Невенка Митева под менторство на Маја Рамуна Крстевска. За фотографиите велат дека заедно ги работеле со многу љубов и труд, со што се вистински одраз на афинитетите на Невенка. Фотографијата како љубов уште од рани години сега веќе е хоби кое е во постојан развој, со желба да биде реализирано на уште по професионално ниво. Па пред секоја гледаме една фотографија, важно е во секоја од нив нели да пронајдеме некаква приказна. Тоа го пронајдовме во овие фотографии. Искуството е, не можам да го опишам, затоа што е посебно и уникатно. Својот личен став го има изразено во овие фотографии и се надевам дека нема да биде ова прва и последна, туку дека ќе има уште изложби во иднина. Изложените фотографии се сликани со мобилен телефон. Овие фотографии се работа со моите настанички, Рамона, там покажуваш колко да сликам. Фотографите ја сакам од мала. Од пето деление па сакам да скупам фотоапарат. Невенка е корисник на дневниот центар порака, па председателката на истиот вели дека не само кај неа, туку и кај останатите корисници има вакви или слични таленти. Сите корисници ги прифаќаат иницијативите и со задоволство учествуваат не само во изложби, туку и во други активности. Со оглед на нивните афинитети, организираме почесто изложби, настани, екскурзии, читање на поезија, посета на сет на многу институции во Штип. Сите активности ги со радост прифаќаат и учествуваат во нив. Сите до еден имаме направено повеќе изложби, веќе реков, и од други корисници, не само денешна вашо е. Покрај изложбите имаме лица кои што пишуваат поезија и проза. Имаме многу афинитети од кај децата. Таа додаде дека тие како центар за поддршка на лица со интелектуална попреченост се трудат да овозможат реализација на активности, но имаат поддршка и од регионалниот центар како и од локалната самоуправа. Да укажеме поддршка на и честитки на изложените дела и едините креации на лица со попреченост. Локалната самоуправа овој ден 3. декември традиционално е вметнат во програмата на социјална заштита и секоја година градоначалникот традиционално го посетува повеќе центри, тоа се центарот во основното училиште Ванчо Преке, центарот во детската установа Искра, центарот за лица со попреченост и дневниот центар за аутизам. И нормално по таа прилика општина Штип дава своја придонес и помош во парични средства, односно материјали согласно нивните потреби. Тоа се школски прибор, дидактички материјал, ортопедски помагала, технички средства, компјутерска опрема, како што рековме, согласно нивните потреби. Настанот се одржа во Домот на млади Штип во склоп на активностите по повод 3. декември меѓународниот ден на лицата со посебни потреби. По тој повод планирани се и други активности, а учесниците и организаторите се со иницијатива и за понатамошна реализација и имплементација на идеи.